Филипче ќе ја спасува Македонија од ВМРО-ДПМН и мигрантите. Лидерот на опозицијската СДСМ ги повика на состанок политичките партии, невладините организации, студенти и интелектуалци, со кои заедно ќе ги утврдат следните чекори, со кои, како што вели, ќе спречи српско сценарио во земјава. На Филипче не му се доволни одговорите на премиерот Мицкоски дека нема да има мигранти во земјава. Напротив, тврди дека во јуни ќе има влез на вакви лица и поради тоа ВМРО-ДПМН не ја прифаќа неговата резолуција и планира избори на пролет, пред тие да дојдат. Сепак лидерот на СДСМ одбегна да одговори на прашање на новинарите за стратегијата за спас на државата. Одговорот е јасен. Мигранти во јуни во Македонија. Ги повикувам на состанок сите релевантни политички партии, невладини од сектор граѓанското општество, студенти и угледни поединци, да ги договориме следните чекори. Сите како еден, сите за Македонија. Да ги искористиме сите демократски механизми за да спасиме државата од предавниците ВМРО-ДПМН. Да спасиме земјата од српското сценарио на пропаст. Борбата започнува денеска. Правдата мора да победи. И благодарам на сите, наскоро ќе се јавиме и ќе ги објавиме нашите следни чекори. Благодарам за присуството. Од ВМРО-ДПМН пак денеска со документи тврдат дека токму Филипче во 2018 како министер гласал за владина одлука за изградба на мигрантски камп во Бардовци. Тој е социопатски случај на лажго и манипулатор, додека штетата од неговото работење ја плаќаат сите граѓани. Изработка на државно-урбанистичко-планска документација за прифатен центар на странци за потребите на секторот за гранични работи и миграции при Министерството за внатрешни работи на КП број 35, запишана во имотен лист број 2140 за КО Бардовци. Ова е тоа. И ова е поминато на влада и за тоа Венко Филипче гласал со две раце. Овие мигранти кои тогаш Филипче сакал да ги прими, се истите тие мигранти кои сега прават проблеми во Европа. Да не беше притисокот во ВМРО-ДПМН тогаш, денес ќе имаше мигранти во Македонија. Мицкоски неколку пати досега повтори дека ВМРО-ДПМН има строга мигрантска политика. Вчера го зголеми влогот велики дека доколку Филипче најде и еден мигрант кој што ќе дојде во Македонија, тој трајно ќе ја напушти политиката. И министерот за надворешни работи и трговија Тимчо Моцунски денеска повтори дека нема договори, преговори, квоти и центри за мигранти со Обединетото кралство. Катерина Нешкова, Сител телевизија.